Јас сум сестра на Лазо Ангеловски од село Граждено, Преспа-Леринска околија. Јас сум 5 години од Лазо помала. А колку што се сеќавам јас на Лазо, беше многу омилен во фамилијата. Не само фамилијата, и во роднините, и во пријатели, ба и во цело село. Заш беше мирен он и не сакаше на човек да му наштети, уште од мал. Се му помагаше на помалите, на послаби, се што било, се помагаше. А имаше многу омилено он учењето, книгата. Дека и да одеше, без книга не одеше. Заврши училиштето, основно училиште, со успех. И пошто добро учеше, го испратиме во гимназијата, во Леринската гимназија, и таму учеше. И таму беше многу добар, ама и работеше во организацијата, беше активист. Додека они веќе разбра во гимназијата дека е организиран и го истера, го испиша од гимназијата. Татко ми, пошто беше во Америка на печалба, ја испрати таму пари, така го запиша пак и брат ми го заврши со успех гимназијата. За една година земаше 2 години и го заврши гимназијата во Лерин. После брат ми беше тоа за италијански, грчки фронт. Си дојде, пошто затворија, немаше што да прави, дојде во селото. Ние бевме емигрирани во Герман, во село Герман, пошто бевме на границата, до албанската граница. И дојде, после го се вратиме во селото, дојде и работеше на домашните работи, на земјоделските и беше со младината организиран. Ама пак он сакаше да учи, пак сакаше нешто да придонеси. Беше организиран во младинската организација која тога постоеше. И се даде 44-та година, беше едно, се даде, дали на новините беше пишено, дека кој сака да учи за учители да оди во Костро. Брат ми, се сеќавам многу добро, со мајка ми го испративме. Викаме на место Грло, до таму го испратиме со мајка ми, он рече: „Мајко, јас ќе одам, треба да ми дозволиш да одам да учам за учител, да предавам.“ Отиде таму, само што во Костро му река: „Само ако сакаш, вика, за грчки.“ Брат ми рече: „Јас не сум, вика, Грк, сум Македонец, сакам македонско, за македонска школа да учам учител.“ И му река: „Ако сакаш така, оди си, вика. Ние па веќе те знаеме кој си.“ Пошто ние сме од револуционерна фамилија, од дедо ми, од чичко ми, и тие веќе знае, им беше познато. И вика: „Можеш да си одиш.“ И така брат ми си отиде, се врати од таму. Дојде дома и ни раскажуваше. Е, вика, еве и тоа ми префрлуваат дека сме од таква фамилија, зашто дедо ми, татко на татко ми, во Солун ги има, беше познат како војвода во селото, и во Солун ги има во Едиколи во затвор и таму веќе остана. Таму останаа коските. А чичко ми, исто чичко ми Петре, он беше исто војвода, ресенски војвода го има наречено. Ние пак бугарите го убија врховистите во 32-ра година. И веќе тоа му беше познато на Грците. И брат ми не можеше веќе тоа да го трпи и така си дојде, чичко ми беше тука во војското служи, чичко ми Атанас, кој беше во Демир Хисар. Го повика, му рече дека тука има курсеви за македонски учители, брат ми си дојде и имаше на курсот, беше во Битола. Во учебната 1944 и 45 година се назначија учители во селата на општина Љубојно, меѓу кои во село Брајчино дојде Лазо Ангеловски, младо, витално дете, нежно, русо, многу осетливо. Како учител, Лазо во Брајчино беше многу добро примен од народот. Наставно-воспитната работа ја обавуваше солидно, Покрај наставно-воспитната работа, тој работеше и со масовите организации, со Народниот фронт, со АФЖ, со НОМСАМ, младината, со партиската организација соработуваше и како учител, како наставник и како општествен работник. Во наставата ги совладуваше пречките, немаше нагледни средства, немаше учебници, немаше тетратки, моливи, ништо. Тетратките што се добиваа, се делеа на учениците, една тетратка на три-четири ученици поделимоа. Моливите исто така ги делеме на два-три ученика. Инвентар во училиштата немаше. Мораме да ствараме заедно со луѓето инвентар. Така, Лазо беше како педагог многу солиден. Во сите села во општината, така и во Брајчино, се формираа аналфабетски курсеви. Во аналфабетските курсеви беа зафатени од најмалите до најстарите. И сите ги завршуваа курсевите со успех, за кое што на Лаза многу му се благодарни Брајчинци. Првиот учител беше Лазо Ангеловски од Егејска Македонија. Во тоа време прв пат ние чујхме на свој мајчин јазик учител да дој и да ни зборува нас и да не учи. Лазо беше еден многу и многу современ учител, со тоа што од него ние многу и многу брзо науковме, иако бевме малку и повозрасни ученици, бидејќи не затекна и војната. Лазо ќе станеше баш на ово место тука на балконот, ќе повикаше ученик, ќе оставеше на столо и ја умножуваше сликата на Тита од војната. Јас се сетвам доста со повзрасните младинци, како ги викаше настрана и му покажуваше како е времето да се примат во Скоевската организација. Селаните има донесено своја, значи, одлука да секоја куќа, било за ручок или вечера, да го поканува, а со стан си беше кај Германа Кожов. Лазо беше, ето, оттука, од преку граница, од село Граждено. Јас и тој прв пат кога се видовме, ми кажа дека е од Егејска Македонија, јас му реков: „Не си од Егејска Македонија, него си од Долна Преспа.“ Мајка ми е од Герман, баба ми беше од Герман и така добро се запознавме и секогаш зборуваше за слободата на македонскиот народ кој што се бореше на територија на Грција. Го изнесуваше теророт како го вршат над македонскиот народ. Ја сакаше слободата на тој народ и секогаш зборуваше за тоа. По завршувањето на школската година, отидовме на курс учителски во Битола, го завршивме курсот летото, есента, Лазо ме трогна со неговиот премештај за битолска околија, беше преместен за село Смилево. Му приредиме испраќање во оваа моја куќа, сите колеги дојдоа тука. Што даде Господ, што вели народот, се ручавме и го испративме. Лазо го знам ја од 46-та година, тој учител беше во Смилево. Многу сакаше со мене да разговарат. И го гледа детето е многу вака напредно и ватрено и многу му беше криво за Егејскиот крај. Имах една книга во времето и зедов вака, му ја дадов, ја погледа детето и ја зеде да ја бацуват како светците што ја бацуваат, нели, иконите. Молим те, рече, ќе ми ја даеш, другар, да ја прочитам. Драга волја му, ле, ќе ти ја дадам. И ја држа човекот, може три-четири месеци, повеќе. И го прашах, ако ти треба повеќе, држи ја. Не, викат, ја, викат, се насладих на таа книга. Видов, зашто таа книга горе-долу на цела Македонија во турското време, као што била Македонија, не као сега што е поделена. Во тоа време, нели, тука има податоци, војводите од каде се, што се, а повеќето, кажи си, речи си, од Егејскиот крај има повеќе, нели, тука е Васил Чакралов и други, нели. 46-та година во Скопје имавме прилика да се гледаме поначесто, заради тоа што тој беше во домот, како воспитач во домот 11 октомври и мислам дека во домот за беспризорни деца, и ние имавме прилика често пати да се гледаме со него. Он беше голем идеалист, така да секогаш на него му лееше на душа ослободување на тој дел на Македонија, егејскиот дел на Македонија. И стално збореше да еден ден треба да се оди во Грција и да се бориме за ослободување на тој дел на Македонија. 47-ма брат ми си дојде во Грција. Беше првина на фронтот и после го повлекоа, работеше на просвета. Меѓутоа, он почна да организира курсеви македонски за македонски учители, кои тие учители што ќе излезе од курсот да може да работе, да ги уче децата на македонски јазик. Првиот курс го организира и беше во село Герман, а вториот беше во Желево. Заедно со неа беа Паскал и Фоти. Тие тројцата беа кои организираа и што предаваа на гимназијата. Јас тоа време баш бев во болницата, зашто брат ми викаше: „Колку што можеш треба да работаш, мораш да му помагаш“, се што било. И во болницата многу пати дојде, еднаш дојде и ме зема ноќа. И вика: „Ќе одиме дома.“ Мајка, вика, плаче. И вика: „Сама останав.“ Ме зема ноќа, се распраша, дозволи директорот, ме зема, а видовме мајка на вечерта ноќта и сабале па си отидов. И по пат ми викаше, вика: „Треба да учиш колку што можеш и да работаш. Мораш да работиш.“ Само се што ќе зборува, а после ќе ми викаше, отиде со мајка, нешто зборуваше со стрина ми, зашто сите беа во партизанството. Стрико ми беше, стрина ми беше сама и две деца имаше. И зборува нешто, му викаше на мајка, и мајко, вика, гледај, вика. Ова новината, имаше парче новина. И вика, на ово, вика, парче е напишано за мене. Еве, вика, колку даве за мене пари. Само што мајка ми не знаеше да чита. И вика, гледај, мајка, вика, да им те фати, вика, да им те фати, гледај си. И сабајле па си отидов јас во болницата, таму работев. Првино во село Винине, после во село Орово и се преселивме, после во Нивици отидовме. Од брат ми идеше таму, даваше говор и во Орово, и во Нивици. Многу го слушав внимателно, дури во болницата ми викаат тие сестрите: „Леле, брат ти, вика, колку убаво зборува, сакаме да го слушаме.“ Он убаво зборуваше, додуша, и некако со многу такво, со скромност на свој јазик си зборуваше. Јас заминав во партизаните, мислам, се вратив пак во Грција, учествував во Демократската армија на Грција, во граѓанската војна и 48. година во село Рулја, една вечер, поправо се спремавме за да заминиме за Грамос, вечеравме на месечина надвор и кога ме викна команданто, вели: „Дојдите, вика, некој сака да те види.“ Кога отидов, го видов Лазо, се прегрнавме, се изненадив и тој се изненади што ме виде. И тоа беше последното видување со него. Јас заминав за Грамос, тој, како што дознав, беше организатор на нов за тој дел на Егејска Македонија, тоа Леринско, односно Преспа. Дознав дека тој организирал курсеви за васпитачи, односно за учители на Македонци, на Македончина, на деца кои сѐ уште беа тогаш тамо. И јас 48. година во август месец, по капитулацијата на Грамос, ние се вративме со единицата и на Вичо дознав дека тој бил фатен во едно село Буф, одма до Лерин, малтретиран,